Врнежливите денови кои траат веќе подолг период создаваат и проблеми во сообраќајот, особено за пешаците. Чести се случаите кога несовесни возачи со голема брзина поминуваат по насобраната вода на улиците, прскајќи ги минувачите. Од Секторот за внатрешни работи Тетово ги потсетуваат возачите дека според Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, за овој вид прекршок предвиден е соодветен поднесок и глоба од 35 евра во денарска противредност или впишување на 15 негативни поени во сообраќајната книшка. Еве што велат пешаците за ова. По, без обзир на тоа, култура нема толку колку што треба. Али ако не поштуе закон, значи треба да упишеш таблите и да го пријавиш во полиција и е тоа. Тоа не е култура, ама не знам дали е добро тоа да го пише за да плати казна. Тоа е мое мислење. Значи треба поголема свест да имаат возачите? Да, тоа е подобро отколку другото. Треба се казнува. Треба се казнува, бидејќи пешакот треба да биде заштитен и според прописите што ги има, казнете можда се премали, додека не дошло да изгуби некој човечки живот, има стари луѓе, деца, тие треба да се казнува, мислам. Меѓутоа, извесни потешкотии се јавуваат кога станува збор за утврдување на прекршокот, бидејќи возачите честопати не признаваат дека испрскале случаен минувач. Од Секторот за внатрешни работи Тетово информираат дека минатата и оваа година не е поднесена ниту една пријава од граѓани дека биле испрскани од возила. Па така нема поднесоци и глоби, што не значи дека во овој период немало испрскани. Но потенцираат и дека во практика тешко се докажува дали некој бил испрскан, ако на лице место не бил присутен полициски службеник или не видел друг граѓанин, кој е подготвен да го потврди тоа.